секој тего би сигурно дека не може да се рачуна дека се во прашање, дека е во прашање односно трујење со храна, меѓутоа трујењето со храна се акутни патолошки состојби на организмот предизвикани од консумација, значи на храна која што е загадена со бактерии, токсини, вируси, паразити, но мора да се нагласи го останува збор за два поврзани случаеви на трујење со извитна храна или односно од исто место. Информациите за трујење може да се добијат значи, од здравствениот работник или од потрошувачите, но само тогаш, морам па повторно да нагласам, кога се работи за два поврзани случаеви, тогаш може да се рачуна дека имаме сомнеш за можно трујење и понатаму низ одредена постапка тоа се докажува. Информацијата пријавата од здравствените работници, матичниот доктор, значи докторот во болница или во клиника, се доставува до епидемиолошката служба при надлежниот центар за јавно здравје. Тие ја проследуваат информацијата до Агенцијата за храна и ветеринарство и до Државниот санитарен и здравствен инспекторат и веднаш го известуваат и Министерството за здравство. Ако информацијата пак доаѓа од одолението за потрошувачи при Агенцијата за храна и ветеринарство, во тој случај веднаш се известува надлежниот државен инспектор за храна, надлежниот центар за јавно здравје, Државниот санитарен и здравствен инспекторат, односно раководителот на секторот, и се барат дополнителни информации за самата здравствена состојба на онај кој што го пријавил, односно се барат дополнителни информации од надлежниот центар за јавно здравје за да се добија точен увид во здравствената состојба и тоа преку, значи, матичниот лекар, болницата, клиниката и епидемиолошките служби при надлежниот центар. По добиената информација за трујење, веднаш се формира работна група за теренско истражување на самата појава, односно на самиот сомнеш на трујење и тоа е составена од надлежен државен инспектор по храна, надлежен државен санитарен и здравствен инспектор и епидемиолог, а исто тук така присутен е и санитарен техничар од надлежниот центар за здравје, односно таа подражна единица каде што се појавил овај сомнеш за можно трујење. Членовите на работната група за истражување на трујењето заедно и истовремено прават контрола, односно надзор на објектот кој е посочен како место каде што е поврзано со можниот сомнеш за трујење на храна. Секој член на работната група постапува согласно процедурите за трујење со храна на својата институција. Од инкриминираната храна се земаат секогаш три примероци во исто време и на ист начин и под исти услови. Запечатена и прописно обележана, овие примероци треба да се достават до лабораторијата каде што тоа ќе понатаму ќе се врши обезбедувањето. Ова се прави за да може да се обезбеди на операторот да поднесат евентуално барање доколку не се задоволни од првите резултати за дополнително стручно мислење. Доколку операторите не се сложуваат со резултатот кој што првично е добиен, тогаш имаат право, значи, да извршат второ добивање на втор резултат, односно од истите примероци веќе земени претходно, значи никако не станува збор дека се земаат нови примероци, значи се прави второ испитување и доколку некогаш има потреба се прави и супер испитување, односно на трето испитување каде што според веќе добиените резултати од претходните две и ова супер вештачење условно да го наречам, се носи конечна одлука дали навистина станува збор за трујење со храна или останува само на она појава на сомнеш за трујење на храна. Во секој случај, ние како институција ги охрабруваме сите граѓани, доколку почувствуваат одредени тегоби, односно стомачни или било кои други проблеми во своето здравје или се сомневаат дека
храната не е безбедна за конзумирање, ваквите случаеви задолжително да ги пријават до нашите подрачни единици на бесплатниот телефон или на инфостраницата на агенцијата или, доколку почувствуваат било кои здравствени проблеми, одма да се јават кај својот матичен лекар, а понатаму, како што кажав, преку центрите за јавно здравје, секако, агенцијата за храна и ветеринарство, односно нашите надлежни инспектори, државниот санитарен и здравствен инспекторат, ќе се спроведи цела постапка за да се докаже трујење или да се отстрани сомнежот од било какво можно трујење со храна.